Околу 1 милион и 650 илјади денари планира да потроши општина Кочани за овогодишната шеста по ред кампања за прскање против комарците. Сумата е за околу 150 илјади денари повисока од претходните години, а парите се обезбедени од општинскиот буџет, претходно планирани во програмата за здравствена заштита на населението. Општинската администрација веќе го објави јавниот тендер за избор на фирма што треба да ја изврши услугата, како и да ги набави потребните хемиски средства. Се работи за инсектицид и ларвицид, што се одобрени од Бирото за лекови, а кои се дозволени за третирање против комарците. Од локалната самоуправа планираат акцијата да се реализира според однапред подготвен план, а исто како и лани, и годинава се планира освен терестријално, односно од земја, да има и авионско прскање. Двете третирања ќе се реализираат одделно, односно со прскањето од земја ќе се опфати површина од околу 1200 хектари во централното градско подрачје, во приградските населби и дел од населените места во општината. Ларвицидниот третман пак ќе биде по течението на Кочанска река, низводно од акумулацијата Градче, како и од градот во правец на сливот на реката кон Брегалница. Со авионското прскање се планира да биде опфатена површина од 3400 хектари, пред се во градот и во селата од низинскиот дел на општината. Рокот на јавниот тендер за набавка на услугата и за хемиските препарати трае до 2 април, а за сега сѐ уште не се утврдени дефинитивни рокови кога точно ќе се реализира третирањето. Минатите години се најавуваше дека тоа ќе се договара на заеднички состанок со другите општини, поради неопходноста прскањето да биде приближно во ист временски период заради поголема ефикасност. Вообичаено, првиот третман се спроведува кон крајот на мај или на почетокот на јуни, во зависност од временските услови.